Поздравам, добар ден на сите. ВМРО Народна партија, после подолго време, реши да направи пресконференција, меѓу другото и за да го провериме новиот демократски дух на Македонија, да видиме дали навистина реално функционираат реформите во македонскиот информативен простор и дали можеме да очекуваме дека оптимистички ветришта во тој поглед навистина дуваат во Македонија. Инаку, конкретната цел на денешната пресконференција е следнава. Во последниот месец гледаме една трка меѓу СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ на идеи со кои се даваат решенија за микропроблеми во Република Македонија. Ние не сакаме да ги подцениме микропроблемите, сметаме дека и тие заслужуваат голем простор и сигурно и тие треба да се решаваат. Меѓутоа, во овој надпревар на идеите, ние сакаме денеска да пласираме пред македонската јавност едно системско решение со кое сметаме дека може да се променат многу нешта во нашата држава и навистина може да се даде еден нов политички и економски дух. Имено за што се работи? Проектот кој сакаме денеска да го представиме пред вас и на македонската јавност, го крстивме со работен наслов "Секое село општина" или, ако сакате, тотална децентрализација на Република Македонија. Идејата за овој предлог за системска промена на нашата држава произлегува од неколку мотиви. Првиот мотив е што во Република Македонија се случува во овој момент тотална депопулација на селото и на малите општини. Во таа насока ние имаме масовно исилување од малите места во нашата држава и бегство во поголемите или директно бегство во странство. Вториот момент е неправдата. Да се исправи една неправда, затоа што можеме да забележиме чисто о статистички поглед. Во овој момент во Македонија има околу 1800 населени места, има само 80 општини, што значи дека 1800 села, помали места, работат за 80 општини, а пак сите заедно, ако ја видиме праксата, ќе видиме дека работат само за една општина во Република Македонија, тоа е општина Центар, а таа пак од друга страна, тоа што и се прави, гледаме на изборите, не го сака да им се прави. Значи, исправање на една тотална неправда во нашата држава. И третиот мотив, затоа што сме соочени, ако ја погледнеме праксата, со едно реално нефункционирање на селата во нашата држава. Ако ја погледнеме статистиката, во Македонија во овој момент има практично 347 села со над 800 жители, што значи дека се тоа сериозни места за живење, а од правно-формален аспект, ако погледнеме, вие ќе видите дека во сите тие села денеска нема никаква функционална управа, функционална власт, односно, немате на кого да се обратите во тоа село, ако сакате да идете да решите некој проблем, да спонзорирате нешто во тоа место или било што да работите со тоа место. И тоа е практично дел од мотивацијата на луѓето од тие села да бегаат во поголемите или тотално да се иселуваат во странство. Начинот на кој би изгледал тој систем не е нешто ново. Напротив, јас сметам дека од нашето согледување, можеби Македонија е единствената држава во Европа која не функционира на тој начин, и ако ги погледнеме искуствата практично наскоро на сите европски држави, ќе видиме дека токму овој систем функционира сегде. Значи, секое село да има статус на општина со избори, со локални совети, со преседатели на општини или, како што некој се нарекувале, кметови, нели? Значи, систем на комуни кој функционира во целата Европска Унија. На тој начин, ние сметаме дека на секое село во Република Македонија ќе му дадеме
една нова функција, ќе му дадеме една нова политичка и економска енергија и на тој начин ќе вратиме мотивацијата на луѓето да си живеат во селата и едноставно да престане бегањето од нив. Во таа насока, несомнено, треба да се дополни дека мора да има и дополнителна финансиска децентрализација во нашата држава, што сметам дека масовно ќе биде прифатена од сите општини и од сите помали на населени места во нашата држава. Што е тоа што ќе го добиеме со тој нов систем? Ќе добиеме неколку елементи. Прво, сметам дека многу полесно ќе ги испегламе мултиетничките односи и мултиетничката напнатост која во Република Македонија се провлекува од последниот закон за децентрализација, кога многу мали општини беа укинати и кога многу, да речеме, и општини и на етничка основа се побунија дека не се согласуваат со ваквата поделба. Значи, ние имаме практично систем кој е подеднаков за сите граѓани во нашата држава, за сите етнички заедници и секоја ќе најде по нешто интересно во себе. Да не зборуваме дека од новата територијална поделба во Република Македонија останаа незадоволни многу и албански и македонски општини. Ќе спомнам само некои, да речеме, огромни села од типот на Бистрица, Бач, Старавина, Кукуречани и да не ги бројам понатаму од македонскиот дел, или пак да речеме од албанскиот дел Джепчиште, Камењани, Шипковица, Лабуништа, Делогажди, значи места кои претходно имаа живот, кои живееа со некаква економска и политичка функција, денеска практично се умртвени. Значи, како што кажавме, добивките ќе бидат во една мултиетничка релаксација на сите напнатости кои останаа после последната територијална поделба во Република Македонија. Втората работа, ќе дадеме економски импулс затоа што секое село ќе може да спроведува собствена економска политика, ќе може да дава собствени економски иницијативи и ќе може да создава комплетен собствен економски живот. Нормално, бројот на вработувањата во секое село може да се определи со дополнителен закон според бројот на населени луѓе. Меѓутоа, во секој случај, подобро е да ги вработуваме луѓето во селата, отколку сите да ги трупаме во администрацијата во Скопје, каде што сметам дека ништо не добиваме од тоа, ниту добиваме продуктивност на институциите, ниту пак тие имаат некаква реална функција. Подобро, логиката зборува дека е подобро да се вработи еден човек во некое тотално напуштено село, кој ќе се грижи, ќе има врска да се грижи за тоа село, отколку истиот тој човек да го сместиме овде на плоштадот во Скопје. Втората димензија ќе биде политички да ги направиме интересни селата, затоа што ќе имаме слободни избори во секое село и ќе имаме политичка борба, меѓутоа ќе имаме понатаму и политички одлуки кои ќе се донесуваат во рамките на тие села и ќе им создаваме на нив простор да се чувствуваат дека нивното мислење е важно во овој момент. И конечно, нешто што овде досега не сум сретнал дека никој го има спомнато, сметам дека тоа е дел од врските на Македонија во моментот кога ќе тргнеме да влегуваме во Европската Унија. Значи, сакам да ви упатам и оние кои се заинтересираа за овој проблем, да погледнат дека овој модел функционира практично во целата Европска Унија, не само заради законска норма, туку и заради економски потреби. Во Европската Унија има серија на програми кои се директно финансираат директно од Брисел, каде што буквално секое село само за себе конкурира за одредени финансиски средства, за одредени финансиски инвестиции и селата се тие кои ги добиваат.
Денес во Република Македонија, утре ако влеземе во Европската унија, тоа не може да се случи затоа што ниедно село нема жиросметка, например. Ниту пак некој е овластен во било кое село да конкурира за економска програма која може да се добие од Европската унија. Значи, сметаме дека оваа системска промена на Република Македонија е решение за многу проблеми, за исилувањето, за мултиетничката усогласеност, за економската и политичката активност на нашите села. Верувам дека оваа провокација ќе биде прифатена од многу структури во Република Македонија и сметам дека треба да се отвори сериозна дискусија за да можеме да дојдеме до крајна цел оваа реформа да ја спроведеме во нашата земја. Ви благодарам. Дали има некој прашање? Ова доаѓа како еден вид изборна програма на Народна партија? Па гледайте сега, како што ви реков на самиот почеток, ние секој ден гледаме на македонските информативни простори трка на идеи од меѓу СДСМ и ДПМН. Сега не знам дали тие ги крстуваат како предизборна кампања или предизборно загревање. Како ги принесувате нив, така еве и ние би го крстиле тоа. Нека биде пред изборна програма. Меѓутоа, ако дефинитивно се распишат избори, тоа би влегло како дел од нашата програма, дефинитивно. Ова сами рековте дека е провокација за прифаќање од структури во држава. Ова стварно верувате дека некој ќе го прифати? Па, гледайте, сметам дека даваме... Мислам, да. Ова што сега се случува во државата, мислите дека некој ќе го прифати ова како план? Гледайте, ние сметаме дека ова е многу правично и системско решение, кое може навистина да ја раздвижи внатрешната економија во Република Македонија. Меѓутоа, она што и тука не случајно го подсетив, ако тргнеме да преговараме со Европската унија, тоа без сомнение ќе биде наша задача. Зошто да чекаме? Затоа што Европската унија е практично барем во оние десетина земји што ги проверивме, тој систем сегде постои. Значи, зошто да чекаме да треба да почнеме да преговараме за Европската унија, кога де факто оваа системска промена на Република Македонија и без влез во Европската унија ќе направи дополнителна економска енергија. Вие гледате дека проблемот што ние го отворивме пред 5-6 години, а тоа е демографската катастрофа во Република Македонија, денеска стана државен проблем и гледаме некои идеи да се најдат решенија за тој проблем. Ние сметаме дека ова е една од основите како да ја запреме демографската катастрофа во Република Македонија. Што е со оние села што се рече се иселени, имаат по 2 тројца? Да, значи оваа тема што ја наметнувам, дефинитивно еве ја свативте идејата и ова е многу конструктивно прашање. Значи во моментот во Република Македонија има околу 150, ако не и повеќе, села кои се тотално напуштени. И тоа е само дополнителен доказ дека нашата идеја е исправна, затоа што ако не направиме нешто со селата, во наредните можеби 10 години ќе имаме нови 300 иселени, тотално напуштени села. Значи идејата за тие тотално иселени села е следнава. Таму бидејќи не може да има ни избори, не може да има ни некаква слободна волја, може да речеме владата да наметнува, да речеме да става кмет по функција, меѓутоа со задолжение тој човек да живее во тоа село со неговата фамилија. Ако има такво расположение, јас сметам дека ќе има и такви расположенија, ние повторно ќе имаме на ситуација кај што луѓето ќе ги мотивираме да живеат таму. Предпоставам тоа ќе бидат луѓе кои се родени од тоа село или имаат некакво потомство или имаат некакви роднини во тоа село, меѓутоа повторно јас велам, ако веќе ги полнеме сите овие згради во Скопје со државна администрација и сега носиме од малите места во Република Македонија и сите ги стационираме во административните згради во Скопје, зошто тој процес да не тргне малку назад?
од тука да ги носиме нормално по слободна желба назад. Затоа што пазете, и тука имаме и функционален проблем. Вие имате населено место, кој за тоа населено место никој не води грижа на ниедно ниво. Зарем не е функцијата на државата, дури и да се тие испразнети места, некој да води грижа за тоа место. Така што сметам дека на тој начин повторно, како и да го свртите, и на тотално иселено место, некој ќе му даде некаков дух во таа ситуација. А да не зборуваме, значи вие која, да речеме, ако направите прошетка во Грција, тоа е многу таму карактеристично, затоа што тие веќе неколку децении земаат програми од Европската Унија. Вие ќе видите колку се убаво средени 90% од нивните села, со плоштади мали, со средени улици, со среден живот. Тоа сега го гледам процес, почнува и во Бугарија, каде што самите села конкурираат, и во Хрватска исто можеме да го следаме на порталите. Самите села директно конкурираат за програми во Европската Унија и ги добиваат парите. И може да се случи едно село кое тотално било пусто, вие да видите утре еден среден плоштад. Ние можеме утре, еве да речеме, да ни се понуди таква програма, нема кој да конкурира во Република Македонија, затоа што, пазете, селата во Република Македонија воопшто сега немаат никаква форма. Значи, тие се третираат како местни заедници, меѓутоа правна формална структура не постои. Ниту има печат, ниту има жиросметка, ниту има некој одговорен кој ќе се потпише во името на тоа село за да се бори за некаква програма. А конечно, зошто и владата на Република Македонија, зошто не распише еден, да речеме, не оддели, да речеме, на годишни ниво од буџетот 20-30 милиони евра и селата да се борат за тие програми со некој што има ефикасни идеи. Дека има расположение кај луѓето за тој обратен процес да се вратат во селата, веројатно не можеме да ги примораме. Значи вака сега, прво, значи во моментот сепак имате над 1000 села кои се во животна енергија. Движејќи се низ Република Македонија во сите овие години, па и порано како пример, значи гледам дека луѓето од тие села просто не знаат што да прават, затоа што тие се двојно одбиени. Тие се прво одбиени од централната власт, никој не комуницира од централната власт, меѓутоа се одбиени и од самата, да речеме, локална самоуправа. Еве, на пример, да го земеме, да речеме, Берово. Во Берово има едно големо село Русиново, кое има 2000 жители. Значи, сите средства од општина Берово се собираат само во Берово и градоначалникот на Берово одлучува во што ќе инвестира. Најмногу инвестира во самото Берово. Меѓутоа, ако погледнете од другата страна, тие 2000 луѓе, значи нема на кого да се обратат, нема со кого да комуницираат, како да ја направат улицата. Оставени се на милост и немилост на градоначалникот. Истото е, да речеме, можеме да кажам и во Западна Македонија. Вие сега, да речеме, го имате едно огромно село Зајас, кое беше општина до скоро, сега е под Кичево. Значи, тоа Зајас мислам дека може би има и 4-5 жители. Зошто таа општина сега треба да зависи од Кичево, кога градоначалникот ќе се смилува улица да направи, чешма да направи, водовод да направи, кога тие ќе имате реална природна економска моќ, која ќе им се даде самите да ги собираат парите и да ги реинвестираат во сопственото село. Значи, негде кај што имаме мртви или полумртви села, најверојатно тоа ќе треба административно да се работи. Меѓутоа има над 1000 села кај што луѓето не треба никој со сила да ги тера, затоа што тие плачат за нешто такво. Значи, тие имаат потреба да влезат во таков процес и сами да одлучуваат за нешто. Дали сте убедени дека ќе има на 11 декември избори? Па, гледате, ние во партијата се подготвуваме како да има, а сега гледам во последната недела се повеќе и повеќе шпекулации се создаваат дека може повторно да се одложат. Ние немаме некој посебен став по тоа прашање, односно нашиот став пред овие избори, ние сметавме дека треба локалните и парламентарните да бидат заедно. Тоа сега не ни помина, така што сега не зависи од нас, сепак тоа зависи од поголемите партии. Што се
Па, морам да ја кажем дека ние преговараме сега со повеќе структури, најнапрегнати се овие разговори со така наречениот трет блок. Очекуваме да видиме уште некои партии, ги чекаме да се изјаснат околу тоа прашање, да видиме што мислат, како им е идејата. Меѓутоа, од сите опции, таа е најнапредната идеја, при што морам да кажам дека, нели, сепак треба да почекаме додека не се направи финалниот договор, ништо не е сигурно, затоа што знаеме некојаш коалициите не успеваат заради технички детали, не заради волјата. А со СДСМ некаква комуникација имате ли Да, имавме комуникација и со СДСМ. Имам чувство дека тие имаат напуштено таа основна идеја за голема коалиција. Меѓутоа, секоја партија има право да си донесе собствено решение. Со Обединети за Македонија Па, ние немаме директни разговори, во моментот, меѓутоа има партии од третиот блок кои се задолжени, кои треба да разговараат и со Обединети за Македонија, да видиме што ќе се случи во тој правец. А што мислите за ова сега што се случува се со Комисијата за политички систем, со Катица Јанева? Па, сметам дека власта нема потреба од вакво, нели, агресивно однесување према Катица Јанева. Сепак, нели, треба да и се даде малку повеќе простор за работа и за функционирање и, нели, да не може после вината да се сведе на никој. Меѓутоа, во секој случај, вие знаете дека од самиот почеток кажавме дека ја поддржуваме работата на специјалниот јавен обвинител и очекуваме резултати што повеќе, при што неколку пати сме нагласили и сметаме дека многу е добро за Македонија пред изборите да се расчисти случајот кој снимал во Република Македонија. Мислите дека некој сепак ќе биде обвинет? Значи, ние навиваме, ние сакаме да има некаков, предпоставам, кога зборувам за расчистување, тешко е дека ќе може судски да се расчисти до крај, меѓутоа барем да видиме јасен обвинителен акт, па сега барем од обвинителниот акт луѓето да можат да прават свое сумирање како било, што било и нели секој според собствената логика да си верува во приказната, дали ја прифаќа или не ја прифаќа. Добро, ви благодарам.